Пензионерите добро се сеќаваат дека кога ВМРО-ДПМНЕ е на власт, фондот секогаш е во колапс. Со промашени и популистички мерки, власта прави директен удар врз најкритичните системи во државата, пензискиот систем, социјалната сигурност и исплатата по основ на утврдени законски права на граѓаните. Состојбата со Фондот за пензиско е загрижувачка. Пари за исплата на декемвриската пензија нема, ниту во буџетот на Министерството за социјална политика, ниту во Фондот за пензиско. Ставката од која што се трансферираат средствата од Министерството кон Фондот за исплата на пензиите е 100% реализирана, односно пари на таа сметка нема. А нема и во фондот, затоа што сите средства со кои што располагаше фондот беа искористени за исплата на платите на пензиите во ноември. За декемвриската пензија нема средства. Знаете ли дека со ваков дефицит ги ставате во ризик исплатите не само на сегашните пензионери, туку и на сите идни пензионери? И да не спинувате дека СДСМ е против зголемување на пензиите. Ние сме за зголемување на пензиите, за раст на пензиите, но мора да се чува и стабилноста на фондот. Со нашите политики само во периодот 2022-2024 година пензиите беа покачени за 30%. Го намаливме дефицитот во фондот од 48% на 32,5%. Зголемувавме пензии, но и намалувавме дефицит. И тоа се одговорни политики.